Политичарите обожаваат да се шегуваат, си прераскажуваат вицови, а во нив се шегуваат и на сметка на власта и на опозицијата, па малтене и на граѓаните, барем така покажува дведецениското постоење. Признаваат дека на добар вид се смеа до солзи, не мора да е 1 април, денот на шегата, но дали политичарите барем на тој ден ќе сменат реториката и ќе се шегуваат наместо во обичаните партиски препукавања. Пратениците знаат и сакаат вицови, а нама повеќе се помрсните, па затоа не ги споделуваат со јавноста. Имам два омилени лика, првиот е папагалот, вториот е зајакот. Мене ми се најомилени вицовите со животни, особено кога се персонифицира, значи кои се даваат особини на луѓе, и не би ги кажувал некој од тие вицови, бидејќи во главно се безобразни вицови, но мислам дека папагалот ми е онака врв, бидејќи има човечки особини, знае да зборува, знае да поентира како што треба, и така да обожавам да слушам вицови било какви се папагал. Па има еден вид кој што е пренесен од една друга земја за Министерството за мореплувство во Швајцарија, беше пренесен во нашата земја за една друга ситуација, и навистина тој вид на нас смеа сите до солзи. Иако беше украден, иако авторското право на вицот го имаат некои други, но навистина сме знаели да се насмееме и на тој вид. Ке го споделите ли со нашите гледачи? Веќе е споделен. Веќе е споделен. Не ми паѓа никаков политички виц на памет. Јас мислам дека, ако ме прашате, генерално политичката ситуација е еден голем виц во Македонија, и секојдневно, еве да бидам и субјективен, можеби гафовите на оваа влада и она се што се случува секојдневно практично е предмети на смеење и на зафрканци, и можеме да кажеме дека најмрсните вицови и најсмешните вицови ги правиме со сегашната влада. Сепак, дека штом спомнеш мрсен виц на пратениците, им се гледа добра насмевка на лицата, ја потврдуваат и самите тие. 1 април, денот на шегата, не би бил тој доколку и не се маскираат. Некој сака од доктор барем за миг да стане медицинска сестра, а пак другите размислуваат колка флуксу се сармате и изборите. Еднаш дневно секс е рецептот за да бидете среќни, советува Чадиковски од хирургија. Како и да е, овој прилог беше само за да ви ги доближи политичарите од еден поинаков друг аспект. Мала шега за денот на хуморот. За жал или среќа, нашата иднина тие ни ја кројат со малку сарма, мрсни вицови, секс и смеа.